Расте бројот на граѓани кои негативно ги чувствуваат драстичните промени на температурата, болки во желудникот, промени во крвниот притисок, срцеви проблеми, главоболка, појава на депресија и анксиозност се симптомите кои најчесто се манифестираат при променливото време, кои влијаат врз здравјето не само кај хроничните болни, туку негативни последици се јавуваат и кај здравите луѓе од сите возрасти. Докторите велат дека наглите промени предизвикуваат се поголем број граѓани да стануваат метеопати. Ова време најповеќе влие на старите и на хронично болните, тоа е со покачување на притисок, со вртоглавици, со градни болки во таа насока. Иначе исто во континуитет се продолжува и оваа недела високофебрилни доаѓаат на преглед во нашата амбуланта. По пониските температури кои ги имавме минатата недела, синоптичарите за следниот период најавуваат пеколни температури. Заради тоа, надлежните препорачуваат да се следат препораките препишани од Министерството за здравство. Да се избегнува излегување и тешка физичка работа, тоа важи за сите и за помладите од 10 до 17 часот. Потоа да се носи лесна и светла облека, да се носат капи и темни наочари, да не се конзумира тешка и мрсна храна, да се конзумираат многу течности. Лекарите велат дека на температурните разлики најмногу се осетливи хронично болните лица и оттаму апелираат редовно да земаат препишаната терапија, да се придржуваат на советите на лекарите, како и редовно да се буваат на контроли. Исто така, поради повисоките температури, потребен е повисок степен на внимание при подготовка и консумирање на храната.